Временска прогноза на Телма телевизија. Денес со промена на временската состојба, како што и најавивме, особено во оваа втора половина од денот, кога очекуваме врнежи од дожд и снег да има речиси насекаде. Но најпрво да видиме сликата за Балканот утре, поточно каква временска состојба и какви температури ќе има низ Балканот утре. Како што гледаме, со нешто попроменлива временска состојба, особено во северните и централните делови од Балканот, со пријатно време, таму променливо облачно со сонце, температура во Сараево утре од 5 степени, Загреб дури 11, како и во Подгорица, Белград 7, Солун утре до 10 степени, овде со врнежи од дожд утре, Атина 9, Софија утре со максимална дневна температура до 5 степени. Кај нас, како што реков, денес со промена на временската состојба, во оваа втора половина од денот очекуваме насекаде да има врнежи од дожд и снег, и тоа врнежи од снег на повисоките места и на планините, но и на пониските места. Кон крајот на денот очекуваме врнежите од дожд да преминуваат во врнежи од снег, но позастапени ќе бидат во западните делови од земјава. Е, веќе во текот на ноќните часови очекуваме да има постепено повлекување на овој влажен бран, можно е само на места да има провајување на слаб снег утре, особено во планинските региони. Забележуваме значително пониска дневна температура утре за некои 3 до 5 степени во споредба со денешната. Скопје наутро 2, дневна температура до 6 степени. Блиски ќе бидат утре утринската и дневната температура. Куманово до 5 степени, Тетово и Гостивар 4, Маврово наутро -5, овде и дневната температура ќе остане под нула, поточно до -3 степени. Крушево максимум -2, Охрид 4, во Претор до 3 степени, Битола 5, исто и во Дебар утре максимална дневна температура до 5 степени. Утре ќе биде и мошно ветровито, ќе дува силен ветер од северен правец, кој на моменти ќе достигнува брзина и од околу 70 километри на час. Ќе биде променливо облачно, особено во втората половина од денот очекуваме да има поголемо намалување на облачноста. Гевгелија максимум до 8 степени, овде пониска дневна температура, таму денес имавме максимум околу 12 степени, утре веќе 8, како и во Дојран, Струмица, Демир Капија 7, Радовиш утре со максимална дневна температура до 6 степени, овде минимална само 1 степен. Берово -2, овде максимум до 1, речиси исти утринската и дневната температура. Штип 7, Виница 4, Крива Паланка утре максимум до 3 степени и овде утре со услови за провајување само на слаб снег. Е, веќе од среда па натаму ни следува период на стабилна временска состојба. Среда ќе биде променливо облачно, во четврток и петок имаме подолги сончеви периоди, но забележуваме и пораст кај дневната температура. Максимумот за среда до 13, четврток 15, веќе во петок со пријатна дневна температура во интервал од 10 до 16 степени. Ви благодарам на вниманието и пријатно.